Нов ковид центар ќе се отвора на делот за интервентна кардиологија. Подготовките за негова адаптација се во тек и овде би требало да се пренаменат шест кревети за тешки ковид пациенти. Дополнително кадровски ќе се зајакнува и инфективното одделение, каде притисокот во моментов е најсилен. Да, инфективното одделение си го има кадарот кој што си е таму потребен, плюс се додадени уште по една, да ја кажем така наречено, одговорна сестра, која што ќе контролира исто така работа на инфективното оддел, така да сметам дека и уште подобри услуги ќе пружиме на инфективното. Ваквите рокади доаѓаат поради сѐ поголемиот пораст на корона позитивни пациенти, на кои им е неопходно болничко лекување. Во моментов во општините од истокот има 1663 активни случаи, речиси секаде бројките се троцифрени. Високо на врвот е Штип со 537 случаи, Кочани со 333 и Малото Свети Николе со 233 активни случаи. Следуваат Виница со 187, Делчево со 177, Берово со 101, Пробиштип со 77 и Пехчево со 24-ица. Повеќе од половината од 56-те хоспитализирани пациенти заболени од коронавирусот на инфективното одделение во Штипската клиничка болница се со тешка клиничка слика. Вкупно 26 пациенти се зависни од кислородна поддршка и нивната состојба е секојдневна битка за живот. Двајца пациенти, пак маж на 76 годишна возраст од Берово и 70 годишна жена од Радовиш, во текот на денешниот ден починале.